Специализантите се враќаат на своите работни места во клиниките. Штрајкот го ставаат во мирување. Иако нивните барања до владата за зголемување на платата да имаат здравствено и пензиско осигурување не ги исполнија, тие во интерес на своите пациенти и колеги од утре продолжуваат да прегледуваат пациенти. После изборниот процес, кој да дојде во Министерството, ние веднаш ќе побараме средба и решавање на нашите проблеми, како што впрочем и сите политички партии во своите предизборни кампањи не ставија како приоритет за решавање. Во знак на изразување на револт, што нашите барања се уште не се прифатени, приватните специализанти од следната недела, секој вторник, за време на својата пауза, во 11 часот, ќе се собираат во паркот пред интерните клиники со цел да покажат дека ние сме тука, постоиме и чекаме да се решат нашите проблеми. Специализантите велат дека немаат никаква политичка поврзаност, туку бараат достоинство за нормален живот и исполнување на основните работнички права. Ние се заблагодаруваме секогаш на Министерството за здравство за разбирањето и фактот дека излегоа тогаш во пресред, но просечната плата во Македонија во 2018 година изнашуваше 24.000 денари, а платата на приватен специализант 26.000 денари. Денес изнесува 40.000 денари просечна плата, а приватниот специализант се уште зима 26.000 денари. Јас не би сакала да навлегувам во политички препирки, но за мене како граѓанин е многу индикативно како имаше слух да се покачат одредени примања за 78%, а нема слух да се покачат плати на лекари како најнасушен кадар на оваа земја за нешто помалку од 30%. Тие пред Министерството за здравство дојдоа со куфери и авионски карти за еден правец, како символ дека нивното образование и знаење се бараат и во други земји. Специализантите велат дека 70% од нив веќе учат германски јазик и со без стратегија за вработување немаат никаква иднина во Македонија.